Под слоганот „Штедиме заедно денес за да имаме утре“, владата од денеска, преку информативно-едукативни активности, ќе ги мотивира граѓаните да штедат струја. Ќе презентира корисни информации како граѓаните поефикасно да ја користат електричната енергија и на тој начин да штедат. Енергетски ефикасните сијалици заштедуваат и до 90% електрична енергија. Одржувањето на температурата на 22 степена наместо на 25 степени заштедува до 10% електрична енергија. Краткото туширање заштедува вода, струја и пари на вашата сметка. Според некои експертски анализи, доколку се почитуваат овие и други препораки, може да се заштеди електрична енергија и до 50%. На тој начин, очекуваме овие пораки да имаат позитивен ефект, да влијаат на сите нас да смениме нешто во секојдневните навики што ќе ни донесе бенефит веднаш и сега.